Hrvatska je petok, 26. maj 2023. година. 146. ден во годината. До крајот на истата остануваат уште 219 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 4 минути, а ќе зајде во 19 часот и 58 минути. Денов трае 14 часа и 53 минути. Месечината која е во фаза на прва четвртина нема да изгрева денонојќе, а ќе зајде во 1 часот и 1 минута после полноќ.